за народот кој со векови живее на парчево земја која се вика Македонија, а самиот себе си се нарекува македонски. Досега многу е пишувано, истражувано, снимано, како од автори кои простено се далеку од Македонија, така и од автори кои потекнуваат од ова подрачје. И кај едните и кај другите се среќаваат податоци кои датираат од праисторискиот период, старомакедонскиот, римскиот, ранохристијанскиот, византискиот, средновековниот македонски период, периодот од Отоманската империја и денешниот. Но исто така, драги мои, за народот кој со векови живее ново парче земја, која се вика Македонија, а самиот се нарекува македонски, за неговата борба за слобода, борба за создавање на своја држава, борба изразена преку многу знаени и незнаени битки, побуни и востанија, низ вековите против завладувачите со Македонија, зборуваат и пишаните документи од многу учени луѓе кои датираат низ времето од првата половина на 17-тиот век, продолжувајќи низ 18-тиот, 19-тиот, 20-тиот век и низ 18-тите поминати години, од стотуку започнатиот 21-ти век. Патувајќи неуморно низ Република Македонија во изминативе 26 години, посетувајќи околу 1700 села, муабетејќи со многу мештани од овие населени места, забележувајќи ги димните приказни преку пишан текст, аудио и видеозаписи за нивните родни краишта, приказните за нивните родословски корени, приказните за многуте знаени и незнаени настани, борби, битки, востанија, кои во минатото се случиле во нивната околина, ме наведе на тоа овие нивни усни преданија, не само да ги споредам со пишаните документи и артефакти кои датираат од многу старо време, туку и со пишаните документи и артефакти од многу учени луѓе од 17-тиот, 18-тиот, 19-тиот и 20-тиот век, за да ги надополнам моите сознанија за времето кое е одамно одминало, но и да посетам дел од местата, локациите, каде што во минатото се случиле овие настани, а се нераскрилив дел на историјата на Македонија и на македонскиот народ. Одејќи од регион во регион, од едно село во друго, слушајќи ги многуте приказни кои ми ги раскажуваа моите соселани за оно што им го раскажувале нивните дедовци и баби, родители и други роднини пријатели, следувајќи ги тие приказни во една целина, секогаш тие приказни ги споредував со тоа што ми го предаваа моите учители кога бев ученик, а тоа беше многу одамна, пред речиси 40-тина години, не само по часовите по мајчиниот македонски јазик, туку и по предметот по географија, а посебно по предметот историја. Сето тоа, драги мои, што досега ви го раскажав, ме наведе да посетам некои градови, села, реки, долини, планински масиви, котлини, висорамнини, со желба да бидам на тоа место каде што се случила таа побуна, битка, востание од нашето поблиско и подалечно минато. Е, драги мои, да бидам искрен пред себе, а Бога ми пред вас, каде и да појдете во било кое населено место, било село или град, било речна долина или планински македонски горостас, со еден збор, каде да се чепне, каде и да се копне, било кое камче да се пати во рака, било колкава грудка земја да ја стиснете меѓу вашите прсти, ќе најдете историја и само историја која на овие простори се гради не со векови, туку со милениуми. Секоја педа земја, секоја парче камен, секоја капка вода е историја и само историја. Е, драги мои, исто така да бидам искрен и пред себе и пред вас, неблагодарна задача имав, ако можам така да речам, кое населено место да го посетам. Се одлучив да посетам неколку региони и тоа во Западна Македонија, каде што точно пред 114 години во тие региони се одбивале бурни настани.
Тоа се регионите каде што е кренато илинденското востание на 2. август 1903 година на сам ден на Илинден. Се одлучив да ја посетам територијата каде што се одвивале пред илинденските револуционерни настани, за да ги надополнам моите сознанија за тоа како се одвивале подготовките на востаниците на македонскиот народ од овој дел на Македонија. Се одлучив затоа што сакав повеќе да ги надополнам моите сознанија за тоа како се одвивале подготовките за востанието по донесената одлука на Конгресот одречен во Солун во 1903 година од страна на Македонската револуционерна организација за кревање на востание против Отоманската империја по донесувањето на одлуката за кревање на ослободително востание на македонскиот народ и исто така против Отоманската империја од страна на Битолскиот револуционерен округ одржан во селото Смилево во 1903 година, востанието да започне на сам ден на Свети Илија, а дел од тие мои сознанија и вие, драги мои, да се запознаете преку аудио-визуелниот документарен запис. Се радувам, драги мои, навистина, многу се радувам, а на мојата радост и нема крај, кога ова сето што претходно ви го раскажав, неодамна го реализирав, додека престојував во регионот, каде што точно пред 14 години се одиграло Илинденското востание, поточно речено се одвивале подготовките на востаниците пред да биде кренато востанието. Овој мој престој токму во регионот, каде што се одвивале подготовките на востаниците пред кревањето на востанието, немаше да биде реализиран без членовите на Сдруженијето на Маврско-Горнореканскиот регион, кое и ова година го организира Илинденскиот марш, насловен како Маврско-Горнорекански Илинденски марш 2017. Моето патување низ Божиот и земјен рај, низ незиното време и простор, низ незиното минато, сегашност и иднина, низ овој Божи и земјен рај кој го создал Господ, а во овој Божи и земјен рај, барем за миг, ќе можете да уживате и вие, драги мои, низ неколкуте репортажи кои ќе следуваат, но не ќе можев да ви го доловам ако ова моје ново патешествие во овој крај не беше срдечно поддржено и од страна на членовите на конницата Мавровско-Горнорекански Илинденски марш 2017, почитувачи на Илинденската епопеја, кои облечени во комитска носија на конњик од Горнореканското село Врвен на 26 јули ова година се приклучија кон свеќеностите на Мечкин Камен по повод националниот празник Илинден и тргнаа кон Крушево од црковниот двор на Врбенската црква Свети Никола по патот каде што точно пред 114 години според црковната пишена историја црквата Свети Никола служела во подготовката на комитите за да во самото преквечерие пред Илинден бил испукан првиот истрел во Горна река, што го означил почетокот на Илинденското востание и во оваа регија. Откако завршивме со пред поидовните подготовки од селото Врбен кон Крушево и пред да ги направиме првите аудио-визуелни кадри од нови документарен патописен серијал, моите домаќини, а воедно и водичи, ме замолија тие да бидат кумови, односно тие да му дадат име на овој документарен патописен серијал. Нивниот предлог, документарниот патописен серијал, да носи наслов Мавровско-Горнорекански Илинденски марш 2017, со задоволство го прифатив. Како што наполнав, откако завршивме со предпоидовните подготовки, пред да тргнеме по речиси 250 километарскиот пат, по кој пат комитите од оваа регија за 8 дена навреме се префрлиле на боиштото во Крушево, како што и во тоа господово лето 1903-то, кога комитите тргнале во раните утрински часови по утринската литургија и по Божиот благослов што им го дал игуменот од Врбенската црква Свети Никола на 26 јули 1903 година и ние нашето патешествие го започнавме на 26 јули 2017 година
исто целото Врбен и исто така од дворот на Врбенската црква Свети Никола во раните утрински часови, по утринската литургија и по Божиот благослов што ми ја даде на Којницата районскиот парок во Врбенската црква Свети Никола, кој пат го поминавме за 8 денови, трнувајќи од целото Врбен, положувајќи до Мавровијанови, движејќи се покрај брегот на Мавровското езеро, до селото Никифорово, навлегувајќи во селото Леуново и селото Маврово, оддавајќи почит на Чеде Филиповски даме, на стреланите партизани кои во Втората светска војна ги дадоа своите животи за независна Македонија, и на првиот поглавар на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Доситеј, накачувајќи се низ јанецкиот превој и галичкиот преслав, свртувајќи десно во правец на местото викано Тонивода, потоа десно Тонивода, продолжувајќи по стариот Макадам, кој според некои пишени документи го изградиле во многу давнешно време македонските легии, кој Макадам криволесто се изива из колоритните убавини, чии убавини природата од памтивека ги исткала на Бистра планина, се до бачилото Салтаница, движејќи се по планинскиот Макадам, кој води во правец на бачилото Солумница, кој Макадам понатаму води во насока на бачилото Раштанец, каде што навлегува во Кичевскиот синор, во атарот на селото Кнежино, сечејќи го манастирскиот имот на манастирот Крушино, се до синорот на селото Другово, а оттаму навлегувајќи во синорот на Демихисарско, а преку село Поползани, во родното село на војводата Јордан Пиперката, селото Козица, движејќи се по сртот на Бистра и Плакенска планина, кон Илинскиот манастир Свети Илија, низ атарот на селото Големо Илино, низ административниот центар на општина Демихисар, градот Демихисар, накочувајќи се по јужните ограноци на Бигла планина до револуционерното село Смилево, родното село на Дамјан Груев, местото каде што во 1903 година се одржал Смилевскиот конгрес, престојувајќи во револуционерното село Прибилци и преку Остринскиот превој на Бушева планина во Крушево, а оттаму до славниот Мечкин камен. Да, драги мои, тргнавме од горнореканското село Врбен, од каде што Мавровско горнореканскиот Илинденски марш 2017 година првпат започна точно пред десетина години како иницијатива на група граѓани ентузијасти и подржувачи на револуционерното минато како дел од иницијативата на неколку здруженија во Македонија кои со традиционалните маршеви се приклучуваат кон свеќеностите на Мечкин камен под покровителство на Сдруженијето на граѓани од Горно Лисиче и Илинденски марш 1978, почитувајќи ги своите илинденски традиции, големиот Илинден, светилникот на македонскиот непокор. Заедно со Којницата Мавровско-Горно-Рекански Илинденски марш 2017, од селото Врбен тргнавме за Крушево да им се поклониме на Гоце, Даме, Карев, Питу, Сандански, Александров, Камки, Гемиджиите, Ченто, Брашнаров, но и на бранителите од 2001 година и на Ненац, Горан, Жарко, Сашо, Бобан, Исамедин, Јубиша, Горан и на илјадниците борци во револуционерното дело кое е символ на македонскиот непокор. Почитувани мои, откако парохискиот свештеник ги благослови членовите на Којницата Мавровско-Горно-Рекански Илинденски марш 2017, претрнување во правец на Крушево како по стар адет и обичај, како што тоа го правеле илинденците,
Исто така, членовите на кујницата Малгоско-Горнорекански и Либински марш 2017 облечени во комичка облека, ја дадоа комичката заклетва, чиј текст го прочита повеќе годишниот конјаник во овој илиденски марш, господинот Перо Цаца. Драган. Драган. Илко. Илко. Николч. Николче. Стеф. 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 Јордан. Јордан. Ангелче. Ангелче. Тони. Тони. Благоја. Благоја. Михајло. Јолијер. Оливер. Како и на твојот че да испратим ангел, пазител и раководител, кој ќе ги запазува и избавува секакво зло околност од видливи и невидливи непријатели, и да ги упатува и да ги исполнува твоите заповеди, да ги придружува во мир и успех и пак да се вратат здрави и неповредени. Помогни му со твојата благодат успешно да преодолеат на секаква тешкоти и опасност, да ги оствари сите добри намери, загодување на тебе и слава за твоето величествено име и за твојата душевна полза, зашто твоје да не милуваш и спасуваш, Христе Боже наш, и на тебе слава ти принесуваме, на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секога живо вечни векови. Амин. Во слава и чест на нашиот Господ Исус Христос, а за здравје и спасение на нашите браќа кои патуваат на овој пат кој се спремни, зашто си милостив и човеколюбив Бог, и на тебе слава ти принесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Во чест и слава на Светиот Архангел Гаврил, чи што денес го спомнуваме, и на сите свети, да не помилува и спаси, како добар и човеколюбец. Амин. Бидете тоа помалце. Сјати мученици, иже добре страдалчество ваши, и вјенчаш и смјаш, молите на сјакого Господу помиловати. Секол нам! Секол нам! Во името Господово! Во името Господово! И пред Светиот Крст! И пред Светиот Крст! Дека ќе бидам верен! Дека ќе бидам верен! На заклетвата наша! На заклетвата наша! Слобода или смрт! Слобода или смрт! Ја прекршам ли? Ја прекршам ли? Нека бидам казнет! Нека бидам казнет! Од оваа кама и револвер! Од оваа кама и револвер! Што ги бакнувам? Што ги бакнувам? Да живее Македонија! Да живее Македонија! Почитувани мои, Војницата Малгоско-Горнорекански и Либински марш 2017 пред да се упати од Врвен кон Крушево, кон Мечкин Камен, се поклони пред споменобележјето на научникот со светски глас Паско Сотировски, каде што во чест на овој голем, не само македонски, туку и светски научник и астрофизичар, пригодно слово одржа познатиот македонски поет, драмски писател и дипломат господинот Јордан Плевнеш, а природно слово одржа и сестрата на Паскал Сотировски. Јас прв пат сум во родното село на Паскал, бидејќи нашата духовна одисеја не врзуваш по различни меридијани, но никогаш не сум дошол во ова прекрасно македонско село каде што е роден големиот научник, а имав една историска чест да го одржам, кој што рече Владо, се заблагодарувам за неговата иницијатива и посебна благодарност до скулпторите Елена и Дарко Дубски, кои го направија тоа прекрасно споменобележе што ќе го одбележуваме. И еве заедно со мојата сопруга Лилјана дојдовме во ова село, тој ни беше долгогодишен пријател, тој беше дел на светското семејство на македонската духовна елита, која во различни институции во светот ги презентираше неговите вредности. Тој стана еден од најголемите специјалисти за сонцето во светската историја. По интерес на времето и дождот што почнува да паѓа,
една од најубавите песни во француската поезија е посветена на Жерар Филип, кога го погребувале Жерар Филип, еден француски поет напишал тој ден, вели, дождот што паѓаше над нас беше како сончевите солзи. И во таа смисла ќе ја прочитам ова мала песна за солзите на сонцето, бидејќи тој беше еден од најголемите научници за историјата на сонцето во светот. Паскал Сотировски, македонски астрофизичар во Париз и смртта на сонцето. Паскал Сотировски, астрофизичар, што својот работен век го помина по француските обсерватории, беше специјалист за животот на сонцето. Во врска пак со него самиот, позната е неговата изјава: Париз е преубав град, но има една мана, помалку ќе биде убав кога ќе умрам јас. Тој научно даде непобитни докази дека следните 5 милиарди години сонцето сигурно ќе живее, а потоа ќе умре само, исто како сите нас. Кога го испраќавме во вечниот дом, го поминавме скоро целиот Париз во сообраќаен метеж, за да се упатиме кон крајната цел. Денес е сончев ден во Париз и во врбен сонце, кога ќе поминат 5 милиарди години што ти ги предвиде астрофизичарот, сети се на твојот сончев раб, парижанецот и врбенчанецот Паскал Сотировски, специјалист за твојот живот од Македонија. Да биде вечен споменот за Паскал и еве да се подсетиме и на неговата сопруга Жаклин и да ја поздравиме сите неговата ќерка Софи, која се надевам дека следната година ќе биде заедно со нас овде и оваа есен ќе дојде, за да можеме да започнеме со иницијативата дадена од поголем број научни институции во Франција, во Македонија и во светот, да се подигне во вашето село, во родното село на Паскал, куќа на сонцето и куќа на македонската и балканската астрофизика. Јас сум родена во ова село, заедно со мојот брат Паскал, после 8 години. Може би ќе сме биле и повеќе деца, но печалбарството ни го ускрати тоа задоволство да имам повеќе браќа и сестри. На голема моја жалост, умре порано од колку што требаше. Животот го посвети на науката. И не беше само научник. Тој беше едно големо срце. Срце кое имаше место за сите. Тој не двоеше ни вера, ни нација, ни партија. Тој беше човек што ги прифаќаше сите. На сите им помагаше. Во една прилика ми рече вака: сестри, многу те сакам. Тешко ми е што сме разделени цел живот. Колку бевме разделени просторно, толку бевме сближени во срцата, во душите и во чувствата. Постојано бевме некоја релација, тамо-вамо. Да ви кажам, јас само месец и пол бев раздвоена од смртта негова, бидејќи еден месец бев тамо со него. Отиде, навистина беше болен, но ненадејно ме напушти. И ден денес, после 13 години, исто ми крвари душата, како и тој момент, кога ја примив таа тажна вест. Ова денеска ги поздравувам и сум благодарна на сите организатори. Не можам по име да ве спомнувам, бидејќи толку сум возбудена и не ми е добро. Ви благодарам од срце да ви се врати на сите само со добро, да ми бидете живи, здрави, сречни и весели. Благодарам што селото Врбен не го заборави мојот брат. А и не треба. Треба да се дичи со таков човек што вникнал од овде, од ова мало село. Ние јако рано се иселивме од селово. Ние бевме секоја година присутни во селово летниот период. Мојот покоен брат Паскал тука ги спремаше испитите за на факултет во Скопје. Многу имам да зборувам, но ги молам новинарите кои сакат да контактираат со мене. Јас ќе дадам адреса, каде сум, што сум, за да може да се дадат поголеми информации, да биде се автентично, како што
живееше мојот брат со детали и со она што го красеше и како човек и како научник. Голема благодарност и нека му е вечна слава на мојот брат. Паскале мој, никога нема те забори. Почитувани мои, на членовите на којницата Мавровско-Горнорекански Либински марш 2017 среќе пат кон Крушево им посака и градоначалникот на единицата на локалната самоуправа Обштина Маврово-Ростуша господинот Мукрем Мехмеди. Чест ми е што оваа наша традиција продолжува и Обштината се јавува како еден покровител на истата, на нашите браќа, на нашите членови на Конјаницата им посакувам многу здравје и среќен пат. Нека е Бог со вас. Ја прогласувам оваа Конјаница, овој марш за отворен. Нека Бог ја чува Македонија. Да живее Република Македонија. Воедно, среќен пат кон Крушево на Конјаницата Мавровско-Горнорекански и Либински марш 2017 година им посака и председателот на Сдруженијето на граѓани од Горно Лисиќе и Либински марш 1978 Гоце Тапчевски. Пореден ушедра за сите, од мој име, од името на Сдруженијето Мавровско-Горнорекански регион, од името на Либинскиот марш, сакам да ги поздравам сите учесници на Либинскиот марш, да им посакам на конјаниците среќен пат до самото Крушево, да се вратат живи и здрави во своите родни места. Значи, како што реков во мое име, сакам да честитам на сите македонци 50 годишнината од возобновањето на Македонската православна црква. По тој повод, Сдруженијето од Мавровско-Горнорекански регион, членовите наши симпатизерите и помагателите, донираа една плоча со ликот на првиот поглавар на МПЦ, господин Досите, којот ова село, и затоа по тој повод сакам да искажам голема благодарност до донаторот на плочата Борис Мутков, наш другар Фантом познат, и би му дал збор на Тоше Динговски, човекот кој што го тера проектот за првиот поглавар на МПЦ господин Досите, па после тоа ќе пристапиме кон откривање на оваа плоча, за да можат и помладите генерации и сите посетители на овој регион добронамерници да прочитаат кој што и како каде е овој човек. Јас првин посетам добар пат на сите наши учесници во оваа конничка тура. Иве, веќе станува традиционална. Ние како мавровчани во знак на благодарност, затоа што господин Доситеј баш од овој дел овдека потекнува и макуќа, ние формиравме дружение посебно, кој што ќе го работи проектот за неговото дело, како првто главар на Македонската православна црква. Тој проект ќе опати повеќе работи, значи ова е една плоча која што е донирана од сите добронамерници, значи Пантом, ќе го кажам. Проектот опаќа, значи инфотабла, тука ќе има друг споменик и ќе има спомен парк. И во школото се надеваме една спомен соба која што ќе собере доста работи кои што се така брзани за него и за неговото дело. Проектот ќе трае подолго време, меѓутоа иницијативата веќе почна, од минатата година е формирано здружението посебно за оваа намена. И сите оние кои што имаат желба да помогнат во овој проект, ве ги повикувам да се приклучат, затоа што е отворена акција, не е на одредена група на луѓе. Така да, уште една можност луѓето, еве тука и наредната година да може да застанат, посебно со Конјаницата и сите добронамерници на Маврово кои што сакаат да видат уште една убава работа што ќе се случи. Така да, јас сум благодарен за сите вакви донатори кои што и досега веќе ги има, не ги споменувам, меѓутоа нивниот број ќе се зголемува. И им посакувам уште еднаш среќен пат на нашите конјаници. Така да се надеваме во еден ден дека и таму ќе ги поддржиме кога ќе стигнат како минатата година и се да биде како што треба и да се вратат бравиќе. Благодарам.
Учениците на Којницата, Мавроско-Горно-Рекански Либнински марш 2017, почитувачи на вредностите од Илјенденската епопеја, ги испратија и на собраниот народ со традиционалното комичко оро и многобројните македонски револуционерни песни. Новите на Којницата, Мавроско-Горно-Рекански Илјенденски марш 2017, почитувачи на вредностите од Илјенденската епопеја, облечени во комичка облека, како што ги одминуваше 250 км во правец на Крушево, кон Мичкин Камен, секаде беше пречекувана и благословувана од граѓаните без разлика на националност и вероисповест. Така беше и во Кичевско, и во Демирхисарско, и во Крушевско, со еден збор секаде каде што врвеше таа седомичкин камен. Драги мои, за тоа како го поминавме 250 километарскиот пат, по кој пат точно предстои 14 години, се одвивале пред илјенденските и илјенденските револуционерни настани, по донесената одлука на Конгресот одречено во Солун во 1903 година од страна на Македонската револуционерна организација за кревање на востание против Отоманската империја, по донесувањето на одлуката за кревање на ослободително востание на македонскиот народ, исто така против Отоманската империја од страна на Битолскиот револуционерен округ, одречен во селото Смилево во 1903 година, востанието да започне на сам ден на Свети Илија, ќе ви пренесеме во неколкуте репортажи што ќе се дува. Thank you.